Добар ден. Почитувани, советничката група на СДСМ и коалицијата денеска во Советот на Општина Центар ќе предложи заклучок за превземање на соодветни мерки согласно Законот за основно образование. До градоначалникот беше доставен предлог за избор на директор од двајца кандидати, за кои што членовите на училишниот одбор гласале два пати, а дозволено е само еднаш. Дали вака, се прашуваме, дали вака ВМРО-ДПМНЕ обезбедува гласови на сите избори? Градоначалникот Андреј Жерновски го одби предлогот, но министерот за образование Абдулаким Адеми изврши незаконски избор на директор на Основното училиште во Центар. Општина Центар поднесе кривична пријава против инволвираните во случај заради постоење на основно сомнение за сторени кривични дела: спречување на учество во управувањето, злоупотреба на службената положба и овластување и употреба на исправа со невистинита содржина. Благодарам.